Оваа социјална приказна, наречена „Беше забавно, но времето помина“, е еден од можностите или начините преку кои што може да се обидеме кај децата со аутистичен спектар на нарушување да ја зголемиме можноста за флексибилност. Имено знаеме дека тие често може да најдат активност или игра која што нив им е мошне забавна и интересна и која што може да ја повторуваат подолг период во денот без можност или без желба за преминување на следна активност. Оваа социјална приказна, всушност, треба да помогне да децата полесно ја завршат активноста без предизвикување на несоодветно однесување или непожелно однесување, да го соберат материјалот со кој што работат и секако да продолжат на следна активност. Социјалната приказна во себе содржи одбрани реченици со кои секогаш ќе го означувате крајот на активноста и така детето ќе почне да ја препознава и разбира оваа реченица и секако полесно да се справува со крајот на активностите. Секако, вие може да изберете реченици кои што сметате дека ќе може да ги искористите кај вашето дете и кои што ќе одговараат на неговата возраст и интерес, и на тој начин да го прилагодите детето и да го поттикнете полесно да ја завршува активноста која што ја сака и да умее да биде пофлексибилен, односно да преминува на следните активности кои што ги имате предвидено за остатокот од денот. Бесплатната верзија на оваа приказна може да ја превземете од веб страницата на Македонското научно здружение за аутизам.